Господине Заре, како што гледаме, вие се борите со Кал денонокно тука. Да, как... 4 дена. Како се одвиваат деновите овде? Па сега дојде војска ваму, таму се појде работата, донесува мотор и почнат да чистат едно друго, по-добро иде сега. Али тешко, стане многу вода, многу кал. Што да правим? Е, има може 50 сантима кал и вода. Никој нема ни да дојде да види, ни ништо бе човек, ништо. Види од плакарот. Донаваат проценители, проценителот ми го пратил на горната улица каде што нема никаква поплава, значи ништо нема, подрумот се поплавило доле, нема каде живееме овде. За овие денови, за храна, за вода, како? За храна, за вода, првин са бајле отидов на срецело цело време. И им викам, дајте ми викам храна доле кај канал живеем. Вика, а, ти вчера беше вика за храна, сега нема вика, не дојде на храната. Добро викам, па дајте ми бар било едно шише вода, викам да се освежам. Сум одела, еве каде, па дури кај е сред село. Оди вика таму, земи вода. Земам вода, гледам, луѓе си зимат, носат по кизиве. Од кај земавте? Па од пункот, од тие пунковите таму, вика, како вика? Баш таму кога што треба да дојат, не доаѓа. Тука е најзагрозено. Дали некој досега дошол? Никој, да... вие прв пат. Улицата Антон Велков се наоѓа на самиот крај од Стајковци, едно од најпогодените места. Овде луѓето се до каналот и во оваа кал досега проработеле само еднаш механизациите. Луѓето овде се жалат дека немаат помош, од пунктовите не добиваат редовно храна и вода.